Во изминатото деноноќие, Центарот за управување со кризи има регистрирано 11 пожари на отворено и неколку помали интервенции. Пожарите биле регистрирани и во Штип и Свети Николе. Деветмина светиниколски пожарникари со четири противпожарни возила синоќа од 17 часот и 7 минути до 19 часот и 46 минути интервенирале на гаснење на запалена ниска деградирана вегетација. Притоа опожарени биле и една куќа и четири помошни простории во село Малино. Со пожарот била зафатена површина од 3 декари, наведуваат од Центарот за управување со кризи. Пожарот во Штип бил во близина на индустриската зона. Инаку, во изминатото деноноќие регистрирани се пожари и во други градови во нашата држава. Регистрирани се 11 пожари на отворено и неколку помали интервенции во последното деноноќие и сите се изгаснати, па од вчерашните активности пожари нема. Пожарникарите интервенирале за гаснење на ниска вегетација и ѓубре во општините Гази Баба кај селото Ораштак, Сарај кај село Кондово, Сопиште кај село Варвара, Битола кај местноста Обиколница, Прилеп кај село Стровија, Долени кај село Дебреште, Валандово кај село Удово, Штип кај индустриската зона, Тетово кај фабриката Муневре, Велес во индустриската зона и во општина Свети Николе кај село Малино. Сите итни случаи се пријавуваат на единствениот повикувачки број за итни случаи 112 во Центарот за управување со кризи. Особено кога граѓаните имаат животозагрозувачки ситуации. Истоивремено од Центарот за управување со кризи информираат дека е корисно да се следат препораките и информациите од медиумите за превенција, а и за реагирање при итни случаи.